Kino Džabe. Besplatnite projekcije na filmovina otvoreno i to anekade bilo tuku vo samiot centar na gradot na ploštadot, kade što denes je zgradata na stariot oficirski dom. Kako funkcioniraše Kino Džabe? Na vistina mnogo neobično. Проекторот беше сместен во една просторија во приземјето на офицерскиот дом, а платното се наоѓаше над зидот од куќата од спротива, со приземје и два ката. Тоа и не беше филмско платно, туку бело бојадисан зид во вид на квадрат, урамен во црна боја. На тој бел квадрат се проектираа филмовите. Во квечерините, со паѓањето на првиот мрак, започнуваше големата представа. По големите дневни горештини, Скопје го заплиснуваше првата мала вечерна свежина, зашто придонесуваше близината на реката Вардар. Тогаш публиката си ги заземаше своите места на тротоарот и коцката на киното Джабе. Постарите кои живееа во близината си носеа столчиња од дома и така седнати го чекаа почетокот на проекцијата. Тоа за нив беше еден вид домашно кино. Најпрвин се прикажуваше журнал со актуелните вести, потоа следуваа цртани филмови и на крајот доаѓаше централното филмско доживување од продукцијата на Застава филм. Кино Джабе почнуваше со проекции на 10 јуни, кога завршуваше учебната година, а престануваше со работа на 5 септември, времето кога учениците поаѓаа на училиште. Леди Корнелија Вимборн Спенсер Черчил. Леди Вимборн формирала болница во Скопје. Како се случило оваа позната хуманистка да дојде во Скопје и во тешките услови на Првата светска војна да му помогне на градот? Леди Вимборн е родена во 1847-та, во познато аристократско семејство. Во 1868-та, Леди Корнелија се омажила за првиот барон од Вимборн, исто така од познато аристократско семејство. На почетокот на Првата светска војна, кога се јавила потреба од засилена медицинска помош, а во рамките на познатата СПФ единица за нега и лекување на ранетите, таа се упатила на Балканот. Леди Корнелија Вимборн Спенсер Черчил во Скопје пристигнала на 13 февруари 1915 година со својата голема медицинска екипа. Болницата што требало да биде формирана во градот била помогната од тогашната влада, но и со финансиски средства и донации од самата Леди Вимборн. Во болницата работеле и епидемиолози, владееле многу болести, а најмногу тифусот. Во тоа време условите биле многу тешки. Офанзивата од север се приближувала кон Скопје, а тифусот бил на врвот од својата експанзија. Низиниот тим бил составен од познати лекари и искусен медицински персонал. Кога почнала со работа, болницата била сместена во зградата во која предходно се наоѓала грчката болница на Црвениот крст. Автентичен сведок на тоа време, таа зграда ја лоцира во стариот дел од градот, односно во чаршијата, која тогаш изобилувала со монументални објекти. Подоцна, по повеќето месеци интензивна работа во Скопје, поради затишје на фронтот, одлучено е болницата на Леди Корнелија Вимборн Спенсер Черчил да се подели на два дела. Едниот дел од екипата да се врати во Англија, а другиот да се распредели за преостанатите медицински мисии во Скопје. Yeah.